фала за најавата. Не беше, искрено мислев дека ќе биде малце по-чизи, ама окей. Имаме таква некоја тенденција да преме чизи најави, ама окей, нема врска. Окей. Како што Столе кажа, денеска ќе ви досаѓам за стандарди за веб компонент. Значи, никако ми се случува последниве 3-4 години, кога и да сум на сцена, на луѓе им досаѓам за стандарди и зошто стандарди се добри и неколку пати ме караа дека ама зошто го хейташ React и сега ветувам дека нема да го хейтам React. Ќе пробам. Така да ќе видиме каде ќе одиме. Така да денеска викам future proof your UI. Што е идејата со future proofing your UI? Ако се избоксуваш во ќош со фреймворк, со library, со нешто такво, цел проект го боксуваш во ќош автоматски, бидејќи на крај креираш технички депт од 1 тон ствари, што кога ќе дојде до new and hot thing, едноставно ќе треба да ги порташ. И веб компонент, реални да бидеме, онака бе релативно грда работа на почеток и DX-от се уште, односно developer experience-от не име најубава работа на свет. Имаме way around it, ќе ви покажам како денеска можете да пишувате ептен React-like код за да добивате компоненти, цели дизајн системи или што и да замислите, што ќе може да користите каде и да ви текне. Така да почнем. И традиционално, кој е Дарко? Не знам сам од кај да почнем, кој онака сакам Linux, комуњар сум за стандарди тотално, сакам open source, креирам контент за хоби, па и за работа. И правам ивенти, го почнав Beer.js, нели, и од сега да Столе патем ќе модерира од сега натаму, така да ве молам аплауз за Столе да го храбриме за наредниот пат. Да, беше спойлер, го утепав скрос, нема врска, окей. И последната ствар што почнав професионално, решив да ја правиме, е DevRel во SuperToken. SuperToken се една фирма што се бави со автентикација, open source ни е све, ме плаќаат за да работам open source, што е fucking awesome. И така, се извинувам, пцујам понекогаш патем. Малце контекст за презентацијава. Целава идеја ми дојде од тоа што почнав да експериментирам со многу интересен R&D проект. Поентата беше дали можеме од само React UI library што го имаме, да го портнеме да функционира за се живо и диво. Значи имаме еден куп луѓе што користат Vue, имаме луѓе што сакаат во Angular да ги користат лайбраријата. И за нив искуството ни е, па дечки еве ви SDK со среќа, што е лошо затоа што ги ставаш во многу, не знам, secondary citizen позиција, бидејќи за React имаш цело library готово, што само може да кликнат 2 пати и имаат готова автентикација. Скрос не е кул. И излезе дека е добра идеја, излезе дека е супер, во моментов е се уште во развој и рано за publishing, меѓутоа шансите се дека ќе ни биде новото library. Ќе видиме до кај ќе завршиме точно. И добро, тоа на страна контекст имате веќе. Што е со веб компоненти? На кратко, наједноставен начин за да сватиме што се веб компоненти е custom HTML тагови, на кои што можеме да им дефинираме стилови, однесување, слотови, children и така натаму. Сите работи што можете, доколку работите React, да ги правите во React, можете да ги правите во стандард без virtual DOM, без компликации. DX-от не е ист ко React, ама ќе стасаме до тоа после низ примерите. Битна работа можете да ги пакувате како скрипти, како импорти, како и да ги замислите. Работат и со ES, и со UMD, со CommonJS неам пробано. Не ќам ни да пробам искрено CommonJS, не ми е многу голем. Не сум голем фан на CommonJS. И најбитно од се е работата cross frameworks. Овие точки доле што не се подцртани што ги гледате, ова можете и на MDN да го видите. Денеска нема да ви досаѓам ниту со документација, ниту со статистика, со ништо, се тоа ќе оскокнеме и ќе се фокусираме на како можеме да направиме добри веб компоненти што можеме да ги дистрибуираме кај сакаме. Ерно, ама имаме проблем. Ако идеме со самиот стандард као API, тоа е... Овде пробав да видам култура, ама не стија, онака не ми се свиѓа како функционира и чувството е онака кога да пишувам ме потсети, кога пишав GWT компоненти од дамна, што беше една ствар што е Java, што сака да биде JavaScript, што е ужасен developer experience и ги има сите оние brittle inheritance chains што можете во Java да ги начекате, што никогаш не се добро искуство, посебно за дебакирање. Меѓутоа, после некој време скопчав дека JSX како идеја не мора да е стриктно од React, малце ми има разгалено, зашто сакам декларативни компоненти. Лична ствар е, меѓутоа статистички голем дел од девелопмент заедницата се согласува со тој notion и како што реков, warning ова е very biased take. И се понатака ќе биде very biased take, доколку имате спротивно мислење, слободно кренете рака и као можеме да дискутираме на темата. И онака презентацијава ми е замислена да биде choose your own adventure, ма ќе стигнеме и до тоа. И сега, што сакам да кажам со тоа лош developer experience?
Вака изгледа компонентата напишана во стандардот, што е this користи this, што е као this is a joke by the way, тотално it's a joke, као нема дискусија за JavaScript е мајцава патем. И ова што го имаме од другата страна, буквално ја прави истата работа како ова од лево. И зошто би сакале да го пишуваме ова? Има некој што преферира ова да го пишуваш ова в Handspad? Тоцо. И добро, доста драма. Океј, можеме, ајде да градиме ствари да видиме како изгледа ова у пракса. Што ни е стекот? И сега одеднаш е Solid.js презентација. Зошто? Што Solid е закон. Толку, као деци, нема што да дискутираме на темата. Стекот е Solid и Solid Element. Имаме еден playground, Epten Lightweight Playground од вид, whatever, што ми дозволува да пишувам веб компоненти, да ги компаилирам, односно во Solid компоненти што завршуваат да бидат веб компоненти на крај и ќе ги користиме каде што вие ќе ми кажете да ги користиме. Ќе става сами до тоа. Сега треба код едиторот да го отворам патем. Добро. Ајде зумирам полека, кажете ми кога е доволно. Дали позади гледате? Одлично, супер. Значи вид проект. Ајде да го видиме конфигот на кратко. Конфигот се трудев да го задржам што е можно поедноставен. Го имаме Solid, што сите целата ствар со Solid и со компаилирање на Solid ние правиме, и не е толку битна, ќе видите. Ова плагинов тука од една многу специфична причина, бидејќи веб компоненти и CSS така малце, ако сакате да шипувате CSS заедно со вашите компоненти, приказната е малце комплицирана. Ќе ви покажам и тоа како изгледа на крај во build артефактот. И тоа е тоа. Во development го имаме ова, а за build специфично ги имаме овие работи тука, каде што entry ни е еден файл што во src main.tsx ќе го погледнеме за кратко. Завршува во едно library што се вика Solid Web Components. Толку. Тоа е тоа. Нема ништо повеќе од тоа да кажеме. Main.tsx е релативно досаден файл, има куп импорти сам. Ова сите ми се компоненти на кои што ќе го направиме следново. Ќе ви го покажам кодот, ќе го продискутираме на кратко и ќе ви го покажам како работи во браузер. На крај ќе го избилдаме и ќе го импортираме или во HTML, чист HTML проект, во React проект, може да пишеме компонента ако сакате. Ќе видиме кај ќе иде. Немав некој конкретен план каде ќе одиме со презентација. И добро, да почнеме од најосновниот пример што ми е dummy компонента што не прави ништо. Единственото dependency што ми е потребно да изградам веб компонента со помош на Solid е ова. Custom element од Solid. Толку. Има еден кавеат до душа. Ова работа конкретно што е тука. C-Dash. Во стандардот за веб компонентс конкретно, кажува дека за една компонента да биде регистрирана како custom компонента од HTML файл и од домот, мора да има цртичка внатре. Зошто? Многу е комплицирано. Парсери функционираат така, например, им треба reliable механизам за детекција за дали да знаат да влезат во форкот за рендерирање, за парсирање на стандарден HTML или треба да прават нешто друго. Ова е во гранката за нешто друго, очигледно. И сега регистрираме компонента так што се вика C-Dash dummy и враќаме еден H1 што враќа само Hello World. Ето, нели ништо спектакуларно до сега, да видиме како изгледа тоа во пракса. И сега ми се билдаат компонентите тука во терминалот. Единствената работа што не интересира е index.html во моментов. Ова сум го заборел од преска додека ја спремав, ќе го избришеме. Битното е, го билдам main.tsx, го импортирам како таков тука, меѓутоа не користам solid компоненти. Користам custom компоненти, односно web components користам тука. И компонентата ни се викаше, ако не се лажам, C-Dash dummy. Така. C-Dash dummy. Доколку го отворам од браузер, што ми е на localhost, каде и да беше, 5173, добро, тоа ми треба. 5173. Имаме едно Hello World, добро, тоа е тоа. Warningот патем горе од React DevTools. Чисто знаете, уште една екстра причина зашто го хейтам често пати. Ама не се, како изгледа една компонента која ќе стаса до домот на крај. Има една работа тука што ја гледате, предпоставам не ја гледате, всушност зашто е малечка. Shadow root што е тука. Знаете ли за Shadow DOM? Добро, супер. Shadow DOM што всушност е, без да ви досаѓам со стандардите и со се останато, Shadow DOM ви дава изолиран дом.
нема врска со virtual DOM, ви даваат целосно изолирана средина во која што не можете да мутирате ствари од надвор. Не можете heavy statement, има еден тон хакови како можете да го правите, ама стандардот вика дека не треба да можете да го правите тоа. И еве ќе му веруваме на стандардот, нема да ги мутираме. И колку е корисен, толку знае да биде проблематичен, меѓутоа имаме escape механизам. Дали знаевте дека за да пишувате custom компоненти, односно веб компоненти, не ви е потребен shadow DOM? Кој го знаеше тоа? Океј. Не ви треба. Се што ви треба да го регистрирате тагот и да продолжите да рендерирате. Shadow DOM е тотално optional и е многу корисно да го знаете ова, посебно кога сакате дизајн систем да изградите целото. И добро, видовме како изгледа Hello World. Дајде да видиме нешто поинтересно. Што ни беше следно во main? Props. Props е чест патерн. Сакаме да праќаме ствари внатре во компонентата, нели? И доколку градиме нешто како React компонента, би изгледал како псевдокод, компонент, prop, whatever, вака изгледа, така. И идеално би очекувале многу слично искуство со веб компонент, доколку треба да направиме некаков аргумент за луѓе да го користат, така треба да им овозможиме слично искуство на тоа. Среќа многу едноставно за правење. Се што треба да направиме е да во solid elements конкретно дефинираме default prop тука и го користиме props аргументот тука во третиот input аргумент, што е функција секоја што ни враќа компонент. И го викаме props.myMessage. Ако ставиме тука нешто како еве, и тука нека биде hello world, и повторно го отвориме HTML фајлот и овој пат наместо cdummy го повикуваме cprops. Иначе ако имате прашања, коментари, слободно прекинувајте ме, викајте и така натаму. И гледаме повторно hello world. Доколку го отвориме, сега гледаме cprops тука. Повторно имаме shadow root, значи е заглавено во shadow DOM и внатре имаме hello world. Но ова можеме лесно да го оверрајднеме со, како ни се викаше, myMessage, така? Сега, затоа што има исто така една конвенција за custom компонент, па и за HTML генерално, каде што уште еднаш да видам како беше myMessage, да. Ствари како myMessage се третирани идентично како ствари како myMessage. Баш му е гајле на HTML кога парсира дали се капс или не. Затоа го имале паметното решение да го направат вака. Со други зборови, доколку ставите нешто во camel case со solid конкретно, ќе биде конвертирано во ова со D6 тука и доколку му пратиме message hello from Beer.js, ќе стане точно тоа. Ние сме hello from Beer.js. Значи имаме props. Има лимитација. Типовите на стварите што можеме да ги пратиме се примитиви во JavaScript само. И тоа запакувани како стрингови, ништо повеќе од тоа. True можеме со хакови да постигнеме, односно boolean, меѓутоа стрингови. Тоа е се што е reliable, за се што е по-advanced треба малце да ќе ви покажам после. Има малце workarounds и така. Тоа е единствената ствар што сватив дека е нерешлива, за да биде како магијата што React ни дозволува со on-click со сите тие fancy ствари, ама добро, имаме решение за тоа, што не е убаво. Следната работа е slots. Slots е некада на средина помеѓу child prop и помеѓу можноста да инжектувате HTML или каков и да е маркап и React нека е, внатре во предодредени места во вашата custom компонента. Како изгледа тоа? Ајде изгасиме во noise-off, идеме slots. Добро. Дефинираме custom елемент како сите претходни други итерации, што се вика C-slots. Колку од вас знаат за slot елементот во HTML стандардот? Добро. Знаеме зашто се користат slots, така? Добро, супер. Slots ви е место каде што можете со користење на овој name аргументот, ќе видиме како во примерот, да инжектувате маркап внатре на тие места точно. Идејата што е? Многу едноставна, како child props во React, доколку работите React. Ако, еве, ќе го избришеме C-props, тука не ни интересира повеќе, сега ни треба C-slots, да. Океј. C-slots. И сама по себе компонента, ако ќе ја погледнеме, не прави апсолутно ништо, враќа празна компонента. Но, не е баш празна, го враќа на дивот и хедерот и дивот и футерот, се што имаше внатре. Ама, доколку му речеме, како ни се викаше слот, океј, ова беше
некој обитно. Окей, sure, why not? Ајде, еве ќе го направиме тоа, само што ово сислот, не, hold up. Малце се подзбуни зашто пробува кастом компоненти да ми додава на места кај што не треба да ги додава. Што е интересно, барем проба. Така да AI ќе не смени, како што гледате. И ни беше slot name header и сакаме еве да инжектуваме slot еднакво на header. Добра. И имаме slot name footer, последново да речеме сакаме да го ставиме во slot еднакво на footer. Добро. Тоа што ќе направи во пракса ќе ни изрендерира HTML на местата каде што сакаме да биде изрендериран. Кога ќе го отвориме, ова вака изгледа дека не е во shadow root-от, меѓутоа кога ќе отвориме внатре, ни дава референции спрема тие елементи. Еве го, кога ќе кликнам reveal, ме носи на тој елемент. Ова тука for debugging purposes ми го покажува, кој што мислам барем до сега. И еве ги елементите. Значи слотови ни се замена за child props. До сега покривме што се веб компоненти, што се како можеме props да пратиме што се примитивни и третата работа е како можеме child props да пратиме, како да инжектуваме маркап на одредени места каде што сакаме. Следниот пример, event handleri. Момент. Yes. Портал од React, ако добро се сеќавам, ти нуди escape механизам за од рендер трито во кое што си, да рендерираш ствари надвор од рендер трито, точно? Така? Не знам да или не. Пошто портал ти дозвола најчесто, ако не се лажам, кога јас сум го користел и документацијата ја читав одамна, немам долго време користено ништо слично на нив. Поентата беше ствари како модал што не ти се поврзани со тоа рендер 3 во кое што си дроп-даун с разни и такви чуда, да можеш да рендерираш ствари внатре во нив и да им праќаш да им го мутираш однесувањето фактички. Ова е многу послично на child props или на child prop директно, меѓутоа со, да кажеме, не знам, ако имаш специфичен слот за хедер, па на хедерот му праќаш React некаков, па го рендерира таму, така? Нешто како, еве сега ќе пишам у коментари, ама bear with me. Да речеме нешто како component header equals па hello. И ова да се изрендерира во хедерот на компонентата и да го игнорира постоењето на children, на props.children, што и да ставам тука. Ова со слот се еквивалент на оваа работа конкретно. Односно кога се named slots, како што се, да се вратам тука, на овој слот. Кога е unnamed слотот, се што ќе најде измеѓу главните тагови го става во дефолт слотот. Добро, повеќе би било како layout во Next framework за React. Да, одличен, да, тоа е идејата. Да, ако зборуваме за Next и за Remix има слични, да, лејаути во суштина. Така. Добро, фала, да. Супер, фала. Одлична аналогија, не ми ни текна на лејаути, ама да, многу е соодветно. И добро. Тука веќе почнуваме со една работа што е no shadow DOM. Ова ми беше као зашто овде го сте добро, ќе видиме на крај. Не е битно, не се ни сеќам зашто го стев тука, ама еве овде нема да имаме shadow DOM. Let's roll with it. Како можеме да пратиме ивенти? Дали сте пишувале event handleri, пропертија, било што во Vanilla.js? Океј, добро, има четворица, океј, супер. Епа, in the olden days, за вчера, добро вчера, види, некој од нас мораме да страдаме се уште со некој од тие таквите legacy проектите, да речеме и слично, или барем тие што се поблиску до стандардот. Ствари како onClick во React, како, не знам, onSelect, кој да евент што ви го врапува React, технички не постоја, се правеше со или со Event Listener, ако сакаме да видиме културни, или со onClick, on whatever, ако сакаме да бидеме онака old school, условно. Па овде мораме тоа да го правиме. Зошто? Затоа што HTML не разбира како тука да прати функција. HTML разбира само onClick кога ќе му дадам, тука не можам да му дефинирам функција, не знае да испарсира. Зошто? Затоа што целата таа магија
во React, во Preact, во кој да е JSX ствар, проаѓа низ компајлер на крај. И во HTML едноставно стварите не работат така. Добра, мај да видиме како може да работат така. Као trigger warning, многу old school код ќе гледате се. Што имаме овде? Имаме еден елемент што се вика C-Event Handler, што има предефинирано некоја onClick функција што го прави следново. Вика ако елемент, ќе ви кажам за кратко што е елемент, има нешто што е onClick што е дефинирано, го тригерува тоа, ако не, пушта некој алерт за да ни каже дека сме на некако fallback. Fair enough. И добро, ева, сега ќе го искористиме C-Event Handler. И сега, добро, имаме некој копче што можев да го направам поголемо ретроспектива, ама here we are. Сега кога ќе го кликнеме, имаме алерт спектакуларно, што ни кажува дека сме тригернале fallback. Сега како да го оверрайднеме тоа? The old school biblical and nasty way, каде што имаме document.add event listener on DOM content loaded. Ова сигурно го искасапив. Ма ќе дознаеме, ќе ми фрли некаде ерор. И сега, што треба тука точно? Опа, окей, ајде да видиме колку му е добар обидот. Dead, фала, супер. Ајде да видиме колку ќе му биде добар обидот. Ајде, sure, why not. Имаме event received, event.diesel. Bro, what? Окей. Ајде, еве, event triggered. Fine. Не, ништо, ова е скроз погрешно. Ова е комплетно утка. Идејата што е? Ако event handler, што е, лошо име, ќе крстим event handler компонент, пошто технички селектирам нешто во домот, што е точно војно. Да, патем, fun fact, можете да ги селектирате custom таговите со стандардното query selection API. Се функционира на истиот начин. И сега викаме event handler component точка, како ни се викаше, не тука, event handler on click. Добро, еве. Значи ќе имаме птен old school, му викаме on click и му викаме као окей. Наместо тоа console log hello from beer.js. И нема да биде алерт, ќе биде само console log и теоретски ќе работи. Ајде да видиме дали стварно работи. И не работи, оке, интересно, зошто не работи. Ама тригернаа двете. Добра. Што правам погрешно, а преска работеше? Не е со event listener, клик. Да. Па не, ја почнав да го пишувам, дом беше капс целото, така? Добра. Трема кога ќе те фати на сцена. И еве го работи, нели? Добро. Добро, супер. И чекај, работи два пати тригерува, феноменално, многу интересно. Зошто тригерува два пати? Сакаме да дебагираме или не ќеме да дебагираме? Сакаме, добро. Така, put me on the spot, браво. Како? Мислам дека нема ништо да смени. Пошто имам еден форк само, така ако најде onClick property. Во HTML-от? Каде? Окей. Аха, добро. Да, ама... Да. Fair enough. Уствари, не сум сигурен дека ова е точно. Actually, да, точно е. Go figure. Добро. Да, кај Боро? Фала, Боро. Така. Мајчки неаме, ама добро, пиши дека ти должиме мајчка, ќе ја намериме, нема гајле. Добро, видовме како работат event хендлери на прљавиот начин, на стариот прљав начин. Неаме поубав начин? Неаме. Имаме неколку варијанти во зависност од вашата толеранција за прљава. Можеме да ги дефинираме како глобални стрингови, па од Windows да ги повикуваме.
Можеме со тригер да ги повикуваме, ама претходно треба да ја предефинираме секоја можна пермутација внатре во слот компонентата. И ова е третиот начин. Ако ви текнува уште некој Open to Suggestions, може да пробаме што и да сакате. Последната ствар што сакам да ја покажам е една full компонента со CSS. Како изгледа и со шипување на CSS заедно со build артефактот. Импортираме некој CSS файл, му викаме no shadow DOM, зашто... заборев да ви покажам, ќе ви покажам со оваа компонента. И импортираме create signal од solid.js и добиваме еден counter. Ништо посебно. Што вика counterот? Имаме батон што го декрементира каунтот, што е сигнал што работи тука во параграфов на средина, и имаме едно копче што го инкрементира. Ништо посебно. Заборев да го ставам тагот во HTML-от. Ја се можеме да избришеме комотно. И ни се викаше C counter, точно, C counter. Овој не ни треба ништо посебно, праќаме како пропс, пошто не очекува ништо, и еве сме, изголемуваме count и намалуваме count и customize ни се стварите тука. Што се случува позадина? Во build артефактот внатре, доколку сакаме да го видиме, малце нечитлив и нести, ама го ембедира целиот CSS што е битен за компонентата. Не го импортира како, само да го најдам каде беше, што преска го гледав, ама ево ќе ми верувате, да не го бараме тука. Можам да го барам по класи или нешто, ама поентата е дека CSS-от бидува инжектуван заедно со компонентата кога ја лоудате. Што се случува со Shadow DOM-от од друга страна? Минатиот пат кога ви покажував во Inspect Element што се случува, имавме на ствар што се викаше Shadow Root, сега ја немаме. Имаме custom tag со внатре дивот, достапен ни е, со батани, со сите тие работи. Доколку решам дека на C counter сакам да му направам нешто на овој дивот, да речеме, background red, okay, what the hell, ќе стане red. Тоа е тоа. Во Shadow DOM-от нема да можете, ќе можете од DevTools да го направите. Нема да можете едноставно да го направите, ако сакате од код да го направите. Има хакови, ама стандардот вика дека не треба. Што и да значи тоа. И добро. Последната ствар што сакам да ви ја покажам пред да идем... Зошто го направи да нема Shadow DOM? За да можам да ги манипулирам елементите внатре. Фино е за дизајн системи кога правиш. Да можеш онака, не знам, сакаш да смениш нешто од надвор, сакаш покомплексни компоненти да направиш, сакаш CSS-от да го измутираш. Па ја не го користам во продакшн кодот воопшто. Мислам... Да. Или ствари што се као виджети што не сакаш да бидат измутирани од надвор. Не знам, сакаат да додат као registration форма и да не може некој во WordPress да им ја заебе формата, да речеме. No hate against WordPress. Чисто онака ми беше пример за луѓе знаат да земаат слободи во WordPress world, излично. И многу комплицирано. Зависи од браузер, прво, затоа што сите очигледно имаат различна имплементација на како го изолираат оригиналниот дом од Shadow DOM-от и како тоа функционира магично меморија позади. До сега не сум видел некои, не знам, heavy импликации, ама од друга страна и не сум видел некои heavy компоненти. Не сум видел табела со virtual loading, каде што треба да скрола и да лоуда ствари цело време. Long story short, не знам да ти одговорам на ова, пробај. Ако најдеш нешто интересно, do tell, ќе пробаме заедно, зашо да не. Океј, добро. И последната ствар што реков што сакам да ја покажам е да го избилдаме ова фино и да го импортираме во страница. npm run build, добро, супер, еве се избилда. И се ова ќе го избришеме тука и сега онака повторно the old school way, као што правевме in the days of yore, копираме рачно со copy paste, идем у demo, за HTML, тука веќе имам скрипти што ќе ги избришам. И ги пестам тази избилданите скрипти. И како изгледа ова во демото. Во демото имам само еден индекс файл што UMD го импортира. Оде за C slots го имам ставено, ама еве ќе го ставиме, ајде да речеме. C dummy ќе го ставиме. Па ќе го ставиме и C counter. Па еве и C props ќе го ставиме. И како беше my dash message
Hello from Beer.js. И теоретски ова се би требало да се изрендерира на една страница, ако го стартаме од HTTP сервер. Demos, еве сме. Се гледа терминалов или не се гледа, пошто само овој не го зумирав. Ајде да видиме дали... сега се гледа феноменално, окей. Што имаме тука во Demos? Имаме HTML фолдер и сакаме HTTP сервер да стартаме и на порт 3000, пошто сите се на порт 3000. И нека биде. Ова беше на 5173, отвараме нов таб, ајде. Окей. Localhost 3000. И еве ги сите три компоненти. Имаме Hello World, имаме Counter, што работи бла изолирано, го имаме Hello from Beer.js, леаутот ни е скршен, doesn't matter. Добро, и до сега тука, до овде имав план да ја направам презентацијата, што сакаме да видиме со Web Components. Имаме идеја, сакаме во Vue да видиме, сакаме во React да видиме како. Во React сакаме, добро. Ајде. Ако мора, еве. Yes. Зашто ги билдам во Solid. Ги пишувам во Solid компонентите, се компилираат во Web Components, и после веб компонентите можам фино да ги импортирам во што сакам. Еве, окей сме во Vite да го стартам проектот или сакаме нешто поекзотично? Само не Next. Оди исконфигурирај го, качи се, па ќе го работиме, нема проблем. Ќе останеме до 12, така да земете си пиво ако идеме со Webpack. Ајде TypeScript, пошто apparently it's good. И сега викаме, добро, template view, окей, npm create Vite latest, бе стануваш интерактивно, ако не се лажам. Ето така ќе направиме. Ајде бе копи, окей, добро, супер. Ајде се close и ќе направиме нов фолдер, па нема е. Тука директно, Vite latest, yes. Добро, ајде да речем React demo. Сакаме со React, сакаме со TypeScript, толку. И сега тука го имаме React demo, добро. Со npm run dev, пак е настартана. Добро. Ова е нешто. Чекај, не ми направи npm install веројатно. Окей, добро. Ајде. Ако ги експортираш, да. Имаш два начини да ги импортираш компоненти. Можеш преку script tag и можеш со import statements. Ако ги избилдаш со import statement, мислам ако ги избилдаш како универзални модули или ES модули, можеш и types поле да ставиш во package.json и ќе го слуша и types полето. Yes? Многу добро прашање, појма немам. Не сум стасал до namespacing, као не сум го имал проблемот. Па предпоставам дека последниот импорт ќе победи едноставно. Ако е така, затоа што ако го окупираат глобалниот namespace со register, ќе направи два пати register. Да. Столе ми вика дека треба да завршам, така да само ќе ги импортирам у React и толку, као фала Столе, ме спаси. Добро, ова не ни интересираш. Добро. Значи како изгледа ова во localhost 5173 рековме, така? 173. Добро. Како изгледа? Добро. Стандарден, тоа што можете да го добиете од ванила генерирањето на чудо. Сега, затоа што веќе ги имав ископирано, повторно ќе ги скопирам, нели рековме да го правиме на old school начинот, не правиме ништо фенси. Идеме во Demos, во React Demos и ајде ќе направиме folder components. Why not? Ќе песнеме тука тоа што сакаме да песнеме и овде наместо со кодот од Solid ќе се занимаваме со кодот од React. И тука имаме components и во app.tsx имаме bunch of stuff што ќе ги избришеме. Така да, bye. И овде наместо скрипта ќе импортираме само JS файл, like savages.
И нормално треба да го импортираме ES, пошто не сум баш сигурен дека ќе работи UMD-то. solid-web-components.es Сумниво, ама теоретски ќе работи. Ајде да видиме. Океј, добро, живо е. Ајде сега да видиме што се случува со компонентите. Сега ако импортирам C-dummy, треба да ми изрендерира C-dummy. Ке кенка TypeScript, ништо не сум му кажал што да прави, ама работи. Тада! Уху! Јеј! Go React! Ке ви досаѓа уште повеќе, ама столе ми искара. Готово више. Дали има Така да некои ќе си- прашања? Дигнете рака. Тоа е. Вака, пример ако го импортираме во React или нешто слично, дали има можност за autocomplete, за props и за такви работи? Има, ако ги експортирате и type дефинициите. Има. Финтата е дека со type дефинициите малце, најде да речем интересно, треба креативни да бидете со типовите. Имам некаде пример што у моментов ќе ми треба време да го најдам. Ама има можност да го подобрите корисничкото искуство, да не биде само окей, trust me bro, ова го импортирам и као ќе работи. Има опции. Некој друг има прашања? Океј. Ајде. Missed opportunity ти беше да крстиш Back to the Future. Види, знаеш што е најлошо, со истава презентација аплицирав на неколку места и сега ми е тапа што не ми текна порано, али фала ти за наредните, ќе го крстам Back to Еден the аплауз Future. за Зошто е? идејата. Имаме простор за уште едно прашање, ако некој е заинтересиран да го праша Дарко. Ако не, спамајте го на пауза, тука е, нема кај да бега заглавен Не е. можам да си одам, да. Тоа е тоа. Еден аплауз за Дарко, ве молам. Фала Правиме што ме 5 минути.